Стап на 68 одсто анкетирани штипјани. Исар си ја тера работата како што треба. Апсолутно задоволство од работата на најголемото јавно претпријатие во регионот покажале 45 проценти од испитаниците. Позитивно 15, делумно позитивно 8, негативно 20 и многу негативно 4. Според анкетата на граѓаните, најдобри се покажа јавната чистота, односно одржувањето на улиците, а потоа исто така тука се парковите и зеленилото, водоводот и канализацијата. Во меѓувреме, 38 проценти од анкетираните работата на првиот човек на Исар, Бојаџиев, ја оцениле како одлична, а придонесот на градоначалникот Захариев за позитивното работење на Исар како одлично го оцениле дури 46 проценти. Па тоа значи ми дава дополнителен мотив да работам дополнително повеќе, да работиме заедно тимски со сите вработени во јавното претпријатие Исар, а на тоа и конкретно за се што треба да се преземе во 2016 година, го имаат кажано своето мислење, ние таму ќе делуваме, оваа анкета на нас ни е репер како треба да се движиме, како треба да работиме и што треба да смениме во нашето работење. Инаку, станува збор за анкета направена од овластен маркетинг агент. Испитувањето беше спроведено теренски со непосредно пополнување на однапред подготвен анкетен прашалник во временски период од 4-ти овој месец до 11-ти, на релевантен примерок од 450 испитаници селектирани по случаен избор. Резултатите од анкетата се однесуваат на 2015 година, време за кое Исар успеа да го врати долгот кон Ебор и во сите квартали да книжи добивка. Годинава се сменети над 6 километри водоводна и канализациона мрежа. Изградена е нова линија во Караорман, а обновен е и возниот парк.